Сдруженијето постои од 2019 година. Тука беа првите 8 члена од деца и сега се 28. И затоа, бидејќи постојано се шири, решивме да направиме фестивал, бидејќи децата веќе научија повеќе кореографии и да покажат се што научиле во тој период. Краток е периодот, бидејќи едно кореографија не се учи баш толку лесно. Тука беше короната, 2 години не можевме да работиме. Меѓутоа, децата се упорни, трудолюбиви и ете така се случи и концертот. Добро, кој се учествува на овој прв фестивал и каков беше интересот? Или, впрочем, како помина еве ова прво издание на Фолклорни алги? Па така, фестивалот имавме гости од Радовиш, од Бучим. Фолклорниот ансамбл Бучим. Фолклорниот ансамбл Бучим, културно-уметничкото друштво Сушевски бисери од Сушево и Гоце Делчев, културно-уметничко друштво Гоце Делчев од Босилово. И како помина со оглед и која генерација на деца беа овде присутни на овој фолклорни алки? Генерација мали деца, значи од 8 до 13 години. Децата, меѓутоа, сите беа добри, сите беа опуштени, се беше во најдобар ред. Така, добро, кои се кореографии можевме да ги видиме или едноставно ги презентираа младите деца, со оглед дека ова се најмладите кои што штотоку ги почнаа да ги учат овие чекори на македонските традиционални ора. Како помина во Домот на Арама овој фестивал? Па така, јас можам да кажам за децата од фолклорна низа. Фолклорните алки се представија со тресеница, има нова носија, значи го научи орото, им направивме носи, билја на платно белеше, беровка, ратевка, водарки. Значи, имало повеќе кореографии кои што децата... Имаше повеќе кореографии кои што децата, пак ќе кажам, ги научија за тој многу краток период. Каква беше атмосферата? Со оглед дека имавте и посетеност? Да, значи салата беше полна. Се надеваме дека следната година ќе биде на отворено, ако дозволат временските услови. Ете, уште сега планираме, значи тоа да се случува на Цветници. И сега требаше да биде на Цветници, меѓутоа имаме покана за Бугарија и следниот викенд сме таму, па затоа фестивалот го направивме една недела порано. Ова значи дека Теменугова, колку што ве разбрав, освен овде во југоистокот, македонската фолклорна традиција ја презентирате и надвор од нашава земја. Ако направиме една ретроспектива, како функционираше минатата година после пандемијата, колку сте задоволни од сето тоа што го сработи фолклорна низ? Па, да, задоволни сме, затоа што имаме учествувано на повеќе места. Ете, децата учествуваа на Оро Весело во Радовиш, учествуваа на Божиќен концерт, има пак во Радовиш. Ветеранките беа во Бугарија, во Черноморие. Значи, децата беа во Турција, во Измир. Така да, да, задоволни сме за тоа време што посетивме повеќе места, се запознатме со повеќе друштва и затоа следната година планираме да биде фестивалот во пошироки рамки.